Овде јас сум Селјамин Гемиров, кој што на времето пред 10 години легализација пуштам елаборат до, како што сите, имат имотен лист и ја да имам. Меѓутоа, што се случува? После 10 години доаѓаме негативно решение дека сум ја одбиван од легализација. Што да правам јас? На вие многу проблеми. И што замислувате? Лична картата од таа претходна улица што беше, не живеам више, живеам сега у моја улица. Лична карта, рок ми е поминат, пасош ми е поминат. Ја што да правам? Кај да одам? Мој правото, по законски треба ја да си ја служам, ама никако на мене право не ми дават овде без куќа, без легализација. Ви се молам да земете во предвид, ваа работа да се заврши од нас. Не еден ден, како сите имат право за лична карта да сменат, ја имам право. А не никој ќе живее, никој ќе умира, никој ќе простанува или како кој сака, само до пари да дојдат, да ти ги земат парите и крај со крај, после 10 години без легализација да бидеш у куќа.